Metta gli scodini, metta discese. It's a double set. Metta discese. Može malku disco muzika, ajmo! Ово е нешто најреално затоа што беа 6 луѓе. Сите маси беа поставени на различно место. Нема протекција, нема ургенција, ништо. Како е едино од мисли, така. Значи нема ништо, никакви протекции. Ке ви ги кажам резултатите, но ке морам да кажам кои ќе останат први 4 од женските, а 4 ќе мора да отпаднат. Као Перел и Оспица. Од Перела и Сепица. Од Перела и Петица. Од Перела и Шепица. Еја гра. Тема гра в нешто и Ачона Штарчија. Таракла Старчија, кој е прво од другите трито, ама ка морам да град, дека ка чон само три, ако терел ек. О жири, са што гласи геа, значи жири како што гласа, е се извинам, па што врвам се. Жири како што одлучи према гласа, ви што ги имам тука, уште едно дево ќе отпадне. Ама и неко остане така, за да има малце, да видиме кој дилема вам таму. Јас ви го молам, жири... Ајде, Маја. Лајко, пигаме. Добре. Ајде, о, вау, Олега. Ајде, беше ќе мен на кате. Ајде, беше на кате. Ајде, беше. Челен, гледен от мен. Ајде... Да. Ајде, Влајко, дели ги на девојчина по едно буке, по едно цвече на сите. По едно на сите, ајде, Влајко. По едно си, ајде. Трито, пратиња. Трито. Е, втора пратиња, ке даде, кај, ајде, Влајче. За второма ќе кажу која. Втора пратиња за 2018, за прв пат, после неколку години во градот Кумарово, а се одржува во ресторан Грација. Број 1!
Албукети, албукети, дере букето, исти. Кој ќе познаде нас? Прва пратија, за тивен 18-та. Број 2! Ајде, ајде. Број 2. Ајде, Мартин, поведете председателе. Дуйто! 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 Дуйто!